Жителите на Виница во новата година ќе плаќаат пониски сметки за вода. Согласно новиот тарифник, водата за физички лица се намалува за 3%, односно од 23,21 денар на 22,50 денари. Вака, за прв пат советниците на ВМРО-ДПМНЕ имаа можност, историска можност да гласат за намалување на водата за пиење во Виница. Меѓутоа, знаејќи го фактот дека водата во Виница во периодот 2018 година ќе биде намалена, тие, дали тоа е фактот, намерно го напуштија состанокот, така да нема таква можност. Значи, водата за пиење за 2018 година констатирам дека ќе биде намалена. Просечната наплата се одвива во просек од 70 до 75%, што според надлежните е далеку од посакуваното. Зголемување подигнување на процентот на наплата, не 70, 75. Испод 80, 90 нема каде. Ние имаме податоци книговодствено, сметководствено сума. Таму не пишува 70% наплата, не пишува 90. Комуналното претпријатие има проблем со неплаќачите, односно со паушалите од луѓе кои што финансиски добро стојат. Нема проблеми од социјално загрозените. Од јавното претпријатие Солидарност најавија поригорозни мерки за неплаќачите. На еден начин да ги замолиме граѓаните редовно да ги намируваат своите сметки за да добијат квалитетни услуги од нас. Значи, чиста и добра вода за пиење, одведување на отпадните води, подигање на комуналниот отпад и други комунални услуги. За да можеме ние тоа да го правиме, тоа е наша обврска, наша должност, меѓутоа должност на граѓаните да си ги плаќаат сметките. Со новиот тарифник кој го поддржа Советот на општина Виница, цената на водата за правните лица ќе изнесува 47,31 денар за метар кубен, а тарифата за собирање и одведување на урбани отпадни води ќе биде 6,26 денари за метар квадратен.